Бог ме спаси. Еднаш пред многу години едно момче сакаше да се приклучи на црквата, а старешините, сакајќи да го запознаат подобро, му рекоа: „Како поверува?“ Тој рече: „Бог го направи својот дел, а јас го направив мојот дел.“ Тие помислија: „Аха, тоа не се случува така.“ Потоа го прашаа: „Кој беше Божјиот дел, а кој беше твојот?“ „Па,“ одговори тој, „Божјиот дел беше спасувањето, а мојот дел беше грешењето. Бегав од него колку што можев со моето грешно и бунтовно срце, а тој тргна по мене сѐ додека не ме стигна.“ Возљубени, токму така јас се спасив. Дали и вие така се спасивте, бидејќи нема друг начин?